Продолжуваме понатаму да разговараме за овој гел алоја од калоја, гел кој што е навистина многу добар за вашето здравје, веќе продолжение на сето она кое што го зборуваме за оние намирници кои што и така се многу добри. Ги имаме во неколку вида, често сме зборували за алоја од калоја, посебно сега е многу важен во овој период, есенски период, кога нели паѓаат температурите, а со сето тоа доаѓаат и првите настанки вируси, кашлици и така натаму. За да си помогнете на самите себе си да се спасите од овие проблеми, слободно можете да си го нарачате уште денеска. Господинот Сашко Дравошански е заедно со нас кој што ќе каже неколку збора повеќе за овој гел. Повидете. Така, Елена, убава најава дадовте. Со доаѓањето на есента и на зимата, со паѓањето на температурите, со ладното време доаѓаат и настинките, инфекциите, па и грипот. И потребата сите ние да го зајакнеме нашиот имунитет и на најдобар може начин да се заштитиме од нив. Кога станува збор за заштитата и подобрување на имунитетот, навистина треба да истакнеме дека гелот од авоја вера состои специфични состојки кои што имаат научно докажано дејство да се борат многу успешно и со бактериите и со вирусите. Така постојат научни студии кои што точно го потврдуваат антивирусното дејство на гелот од авоја вера, дејството и против грам негативни и против грам позитивни бактерии кои што се чести предизвикувачи на инфекции на дишните патишта кои што ги имаме во текот на есента и на зимата. И гелот од авоја вера има и имуномодулаторно дејство со кое што значи помага да се смират воспаленијата, па доколку и нашиот организам е нападнат од некој предизвикувач на болест, многу поуспешно и полесно да можеме да се избориме со таа инфекција. Особено е важно да напоменам сите оние кои што страдаат од астма, кои што исто така кога имаат напад од некои патогени микроорганизми, уште посилни и полоши симптоми имаат и тегоби кои што ги предизвикува астмата, со редовен внес на гелот од авоја вера се помага да се всушност заштити самата обвивка на дишните патишта, посебно на бронхиите и епителното ткиво во белите дробови, и на тој начин всушност да се зголеми отпорноста на белите дробови и сите дишни органи од тие напади на патогените микроорганизми. Така што најдобар начин и за децата и за возрасните со внесот на гелот од авоја вера да обезбедат силен и ефикасен имунитет во текот на есента и во текот на зимата. Дополнително гелот од авоја вера изобилува со многу минерали, витамини, антиоксиданци и други нутритивни елементи кои што самите го помагаат, односно ја стимулираат работата на имуниот систем. Секако да ја искористам повторно можност да кажам дека една од основните работи во кои што може да ни помогне гелот од авоја вера е за да ја подобри или да ја стимулира детоксикацијата на нашиот организам, почнувајќи од клеточно ниво со помош на оние ензими кои што ги има, кои што многу ретко се наоѓаат во продукти, прехранбените продукти кои што ги користиме, помага да се разгради оној метаболен отпад кој што го имаме ние како отпадна материја од клеточниот метаболизам. Исто така помага и ја стимулира работата на црниот дроб за по-лесно, по-брзо и по-ефикасно елиминирање на токсините. Так. Сите оние кои што се на одредени хормонски терапии, сите оние кои што се на одредени терапии за хронични заболувања, сите оние кои што се на хемотерапија при малигните заболувања, треба да дадат една поддршка на црниот дроб, како што е гелот од авоја вера, за да можат многу по-успешно и по-лесно да се ослободат, да ги разградат и да ги исфрват сите тие токсини кои што ги имаат во своето тело. Ја стимулира и секрецијата на жолчка, со која што можеме брзо и ефикасно да ги елиминираме токсините преку цревата, а ја стимулира и перисталтиката, односно навременото празнење на цревата, за да комплетно осигураме тие токсини дека ќе ги исфрлиме од нашиот организам. Воедно да додадам и сите оние кои што имаат проблеми со дигестивното здравје, било какви интолерантности на храна, гастритис, воспаленија на желудникот или пак на цревата, со редовниот внес на гелот од авоја вера, благодарение на тие муколитички полисахариди кои што ќе го обложат самиот епителен слој, се овозможува спречување на тие воспаленија и намалување на негативните ефекти кои што би ги имале. Секако да е кажем и можноста дека сите оние кои што ќе се јават сега имаат можност заедно со гелот од авоја да си добијат и многу убав шампон или гел за туширање, исто така направен со помош на авоја вера и други природни состојки, и навистина треба да искористат оваа прилика. Да, токму така, ова е вистинското време да се јавите на телефонските броеви кои што ги видовте пред малку на малите екрани и да си го порачате гелот од алоја, гелот алоја од калоја, и нормално се добиете одличен подарок.